Evo, nije se vratimo od plaža i sada ga pravimo malce štrudla so urda, spanać. Moment. Evo, malko zjetinče se stavlja na korite. Ovdje se koliko zabaklava. Toliko da se razmečka, da omeknat. Sve sada već je preizmešana. Spanać, urda, jajce, malo se solca, začini. Što ubolo. Ame, gladna godina kad si prezajedan i što ga pravi. He, oni na nas. Taka. Evo ovako, prvite dve. Ova. I ova gi napravimo su po dve kori. Su po dve kori samo. Posledno ovako ja napravimo su četiri kori. Da bude malce pod debela, da fati ubo vkusot. I sada ne ni teče, normalno. I sega. Fino ovako palačinka da se zima. Se motka. Malko mi je suvo od jednata strana, pošto stoje u frižider dolgo vreme. Ama, ke vidimo što ti ispadne na kraj. I ko je posledan se smeje? Normalno, najslatko se smeje. Yeah. Toliko lesno se pre, što? Problem li je to? U tavčeto. Normalno malce se zetinče ga ga namačkamo do zvora, da ne izvora mnogo. Tu je ve zetinče, što ti je, gajne? Tako. I релата на 350 ќе уклучиме, т.е. тој е некаде околу 180 целзиусови степени. Инако со ова што е екстра што ни остана, сега ќе ви кажам што ќе направиме. Имаме тортилис за Što uvo kad dojdeva kako pita nešto, le. Evo ovako fino lepo. Okruglo tavče se pravi kako pita. I sega. Jararirauda, jararirauda. Ame što ti kažun? Da se vidi po ovo. Normalno tuk mu stavljamo jajce ili dve, za da koga se kuva, ne se rastače urdata, pošto tako je bude tečno, normalno mleko, ona. I sega. Sve vaga fino lepo, pa
После све мора да се исчисти тука, шпорет, тоа, она, да се да измие, нормално. Не можеш да остиш така бербат све да биде. Што вика Фукуманово? Бербат направи ја. Е, рана срчка да ги изједе. Така. Ова може сега да иде на страна. Може да ставиме уште малку спанач розгора. Нормално. Вака. Лили. Кој кога јаде ова све? Ке треба да се замрзне малце за гостите кога ќе дојат. Нормално спанач. У кеса што ќе купам сега свеж, па ќе го варам, па вам те там да стави у микро. 5 минути. Ете ти спанач. Свеж. Така. Да го отворим ова по-ово малку. Е сега, пошто спаначот, ќе пушти малку вода. Ние ќе му ставиме малку, сега ќе ви кажам, што има фрижидер. Одлично. Така, да се види како ќе изгледа тоа. Како питичка мала, оп, со спанач, урда, јајце. И сега, нормално. У фрижидер. Мора да има малку рендано сирење. Малку од згора. Супер, одлично. Е, пак да се види како тоа убаво фино лепо изгледа. И сега тоа кога ќе се загледа реалната, ние ќе ги оставим овие малку тука да постојат. На вас ќе им кажеме чао. И кога ќе се испече се убаво, ќе се јавиме повторно. Ајде и чека малку како тоа фризурата. Ќе се јавиме со подобра фризура малку покасно. Ајде, што? Гуша. Па пуштил гушак и јаде што ќе прави. Хе, лудаци, чеја да имаш тема на радио?